Претседателе, иако еве имавме 5,5 часа пауза и очекувавме да продолжи седницата без никаков проблем, очигледно дека повторно имаме проблем. Скратените постапки, отворете ги дневните редови на парламентот кои што ги имаме, не ги отвара и материјалот кој што треба да го имаме како составен дел од оваа седница, а се во рамките на препораките на владата за штедење на хартија и намалување на трошоците во ова кризно време, ние не можеме да ги отвориме. Затоа предлагам, претседателе, да дадете пауза, да си го средите системот, за да можеме барем една седница да ја истераме како што треба по процедура. Ако тераме седници во кои што материјали, власта можеби и не треба, материјал не и треба, затоа што тука се само да гласаат, ама опозицијата е заинтересирана да работи по однос на седницата и точките, затоа би ве замолил да дадете пауза, да го средите проблемот кој што го имаме, за да можеме тековно, барем во овој дел од седницата, да не наоѓаме забелешки. Ајде, ако имаме забелешки во сета онаа друга процедура, барем во ова техниката која што го дозволува и која што треба да го имаме како материјал, да ни го дозволите со завршување на паузата и тргање на проблемот кој што го имате. Благодарам.